Вести на канал 8. Добро дојдовте. За намалување на загубите на вода од водоводната мрежа во Кочани ќе се реализираат проекти во вредност од над 800.000 евра. Носител на активностите е комуналното јавно предпријатие Водовод, а најголем дел од средствата се обезбедени од државниот буџет, како и од собствената сметка. Комуналното предпријатие Водовод почнува неколку проекти за намалување на загубите на вода од градската водоводна мрежа во Кочани. За оваа намена обезбедени се над 50 милиони денари, главно од државниот буџет, како и од собствената сметка. Веќе е завршена тендерската постапка за избор на изведувач за замена на околу 2,5 километра од главниот потисен цевковод од бунарскиот систем Градовски Орман кон градот. За оваа намена ќе се инвестираат 44,5 милиони денари, што ги додели владата по пренамената на средствата за изградба на карго аеродромот кај Штип. Паралелно со ова, престојат уште неколку проекти за намалување на загубите на вода. Потпишавме договор со Министерство за животна средина, каде што ни одобрија 100% средства за изградба на препумна станица на 14-та бригада. Аплициравме за втор проект за препумна станица во Трајаново Трло. Очекуваме таму дека истата, по насоките што ни ги дава, дека ќе биде 100% прифатена и одобрена. Двете шахти кои што ги спомнав веќе преку швајцарците се во фаза на реализација. Аплициравме со генералниот проект кој што го имаме како комунално јавно предпријатие за промена на сите водомери во градот. Не делимично, не половично, комплетно сите водомери со нов софтер, со далечинско отчитување, па дури во истите имат предвидено дел и со механизми за регулација на самите водомери. Во моментот, загубата на вода од водоводната мрежа во Кочани изнесува над 67%. Причина за ова се честите дефекти на главниот цевковод, што е граден пред неколку децении. Пред почетокот на летната сезона и изголемената потрошувачка, бунарскиот систем на водовод е подготвен до корисниците да испорача околу 280 литри вода во секунда. Поради тоа, не се очекуваат рестрикции во водоснабдувањето. Согласно потрошувачката на вода во првите три месеци, среден просек на потрошувачка сметаме дека ќе биде од 160 литри во секунда вода, максимално пиковите да ги достигнеме околу 200 литри во секунда вода. Со овие проекции, комуналното јавно предпријатие предлага да нема рестрикции на вода, како и во изминатите три години, односно водоснабдувањето ќе се одвива во нормални услови. Сепак, додека да се направи замената на потисниот цевковод, ќе се избегнува максималното оптоварување на водоводната мрежа. Наставниот кадар и одговорните во Основното училиште Раде Кратовче реализираа активност како дел од проектот «Редовно на часови», што втора година се реализира во ова училиште. Целта на проектот е потикнување на учениците роми редовно да следат настава, а со тоа добиваат и стипендии. Од почетокот на проектот стипендирани се вкупно 11 ученици. Преку активности и проекти, наставниците и одговорните од Основното училиште Раде Кратовче од Кочани ги потикнуваат учениците роми редовно да ја следат наставата. Реализирана активност во училиштето како дел од проектот «Редовно на часови», кој започна да се реализира во ова училиште од 2019 година. На почетокот на имплементирањето на проектот, 4 ученици, а во оваа година 7 ученици добија стипендија во период од 10 месеци, наменета за покривање на трошоците за школувањето, а со тоа и потикнување на тие деца за редовност во наставата. Ние аплициравме за еден проект «Редовно на часови» од Фондацијата «Отворено обштество Македонија», заедно со своите партнери «Чекор по Чекор» и Сдруженијето «Центар за образовна подршка Ден до вас». Ти објавија повик за доделување мали грантови за подршка на училишни иницијативи. Сето ова почна всушност со проектот «Само редовно на часови», кој доделуваше стипендија, особено на учениците роми, за да ги поттикне да доаѓат редовно на часови. Проблем што се генерира во провлекува со години низ целата држава. Значи, аплицираа повеќе училишта, нашето меѓу другите исто така доби. Грантот изнесува 2500 евра. Добивме некои средства и ресурси, што ги користиме, се разбира за да ги мотивира не само наставниците, туку и учениците. И што е најважно, возможно соработка со родителите, која ни недостигаше со години. 2019-2020 е почнат проектот.
каде бе одобрени само 4 стипендии во прво одделение, а ова учебна година 2020-2021 се одобрија 7 стипендии. А всушност стипендијата се однесува на период од една учебна година или 10 месеци и е наменета за трошоците на школување на децата, како што се храна, облека, прибор, материјал, спортска и друга опрема, за да може да покрие сите трошоци што ги бара еден нормален образовен процес во една школска година. Активноста што се одржа во училиштето беше предпоследна од овој проект, а се однесуваше на сличностите во традиционалната храна на македонците и ромите. Најпрво им беа предвидени 7 активности, но ја пробивме малку временската рамка поради објективни причини, нели, со коронавирусот. И сега ни остануваат неколку проекти, 2 или 3, кои што ние веќе ги започнавме. До крајот мислам дека ни е предвиден уште еден проект. Проектот на кој што присуствувате денес е во врска со храната, традиционалната македонска и ромска храна. Ќе бидат представени неколку специјалитети, исто така сите активности, сите игри се околу храната. Ќе се запознаеме со рецептите по кои се изготвува и се надевам дека учениците ќе уживаат и ќе се дружат. Јас можам да кажам дека го очекувам, бидејќи тоа е всушност и целта на овој проект, дека тие сите ќе се чувствуваат добре дојдени, прифатени, ќе видат дека Раде Кратовче е училиште кое што ги мотивира, промовира разликите и поради тоа заедно исто така имаме соработка со нивните родители и поради тоа заедно сите ќе учествуваме во наставниот процес. Последната активност од проектот планирана е да се одржи на отворено на локација Гоцева шума, каде што ќе бидат доделени и благодарниците за учество и реализација на проектот. Сабота 22 мај во периодот од 8 до 16 часот поради асфалтирање на кружниот тек кај шумското стопанство, сообраќајот по булеварот Тодосија Паунов ќе има изменет режим. На потегот од железничката станица до основното училиште Малина Попиванова, десниот коловоз од Кочани кон Оризари ќе биде затворен за сообраќај, а левиот коловоз ќе се користи за сообраќај во двата правца. Се повикуваат учесниците во сообраќајот да бидат стрпливи, внимателни и да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. На делот територијата на Општина Кочани ќе се реализира првото прскање од земја во рамки на третманот против комарците. Прскањето е закажано за среда и четврток на вечер, а ќе се реализира на подрачјето на градот и во селските населби во рамничарскиот дел од Општината. Од средината на идната недела, Општина Кочани ја почнува реализацијата на овогодишната програма за дезинсекција и третман на комарците. За ова намена од Обштинскиот буџет се издвоени 2 милиони денари, што е на исто ниво како и лани. Првото прскање ќе се реализира в среда и четврток на 26. и 27. мај и ќе биде од земја. При тоа ќе се опфатат 300 хектари од градското подрачје на Кочани, како и во селата Тракање, Мојанци, Горни и Долни Подлог, Градовци, Прибачево и Оризари. За третманот против комарците ќе се користат препарат со активна субстанција делтаметрин, како и препарат есматорен во гранули. Се работи за широкоспектарен инсектицид за прскање против инсектите, а е одобрен од Бирото за лекови. Третманот ќе го врши екипа од Центарот за јавно здравје од Кочани, информираа од Доделението за јавни дејности на Обштината. При тоа од локалната самоуправа упатуваат апел до граѓаните кои одгледуваат пчели, да ги преземат потребните заштитни мерки за време и по третирањето на подрачјето. Во случај на ветар, дожд или пак други непогодни временски услови, дезинсекцијата ќе се одложи за следниот поволен ден. Без одложување поради епидемијата од COVID-19 се реализира 58-миот драмски аматерски фестивал во Кочани, што ќе трае до 25 мај. Изведбите на театарските представи и на другите содржини ќе биде на отворен простор, главно околу Центарот за култура Бели Мугри. По 45-ти пат, Кочани е домакин на драмскиот аматерски фестивал. Годинава ќе трае до 25 мај. На локацији на отворено, во 5 дена, без надпреварувачки карактер, ќе се одржи 58-то фестивалско издание, што слично како и лани, се организира во специфични услови на пандемија. Репертуарот годинава вклучува 10 настани, од кои 5 се театарски представи, еден видеотеатар, а другите се придружни, претежно поетски содржини.
поради здравствените протоколи за културните настани. Планирани локации за реализација се Паркот на Револуцијата, фоајето, западната и северната страна на Центарот за култура Бели Мугри, како и кафетерија во Трговскиот центар. На отворањето на фестивалот гостува театар комедија од Скопје со представата на Отворено во режија на Андреј Цветановски. На 22 мај напладне во Паркот на Револуцијата е настапот на Регесаурус Гето Руди и Деана Петревска со љубовна поезија од Пабло Неруда и Ана Бунтевска. Во 14 часот и 30 минути истиот ден под наслов Една младост ќе се одржи средба со првиот организацијски одбор на фестивалот, што за прв пат во Кочани бил организиран во 1977 година. Театарот при Домот на културата Иван Мазов Климе од Кавадраци на овогодинешниот ДАФ ќе настапи со две представи: Не се клади на Енглези во режија на Владимир Ѓурѓевиќ и театарската представа за деца Авантурата на принцезата Лили во режија на Микица Илова. За најмладата публика посебно привлечен ќе биде настапот на студиото за актерска игра Прва проба од Скопје со представата Будење под менторство на Маја и Зоран Лјуткови. Во рамки на 58-миот ДАФ ќе биде приреден и омаж во чест на 100-годишнината од раѓањето на Блаже Конески, како и промоција на авторска поезија на Христина Илиева од Кочани. Фестивалот ќе го затвори драмското студио Spotlight од Штип, кое ќе ја прикажа представата Стюардеси во режија на Евтим Трајчов Гјаурски. Основното училиште Славчо Стојменски и средното Ванчо Прке во Виница го одбележаа својот патронен празник. Положено свежо цвеќе на бистите на народните херои. Останатите во обичаени активности по повод патронатите на училиштата изостанаа заради пандемијата. Основното училиште Славчо Стојменски од Виница го прослави својот патронен празник. Пред бистата во училишниот двор, директорот Горан Иванов, заедно со професорките Билјана Стојлкова и Марија Манасиева, положија свежо цвеќе, како и граначалникот Ивица Димитров и секретарот на Обштина Виница Митко Илиевски. На мини свеченоста беше кажано за животот и делото на Славчо Стојменски, кој во почетокот на 1943 година станал член на околниот комитет на Комунистичката партија на Македонија и учесник во Народно-ослободителната војна, кој на 17 август 1943 година бил смртно погоден. Со одлука на претседателот на Федеративна Република Југославија Јосип Броз Тито, на 11 октомври 1953 година бил прогласен за народен херој. Славчо Стојменски со неговиот лик, дело и саможртва засекогаш се вгнезди во колективната меморија на македонецот како символ за храброст и верба во идеалот слобода. Слобода која денешните генерации македонци ја имаме благодарение на илјадници знајни и незнајни јунаци низ вековите наназад, кои се буделе и заспивале со само една мисла – да бидат свој на своето. Во негова чест, ова основно училиште во Виница го носи неговото име. Освен основното училиште во Виница, својот патрон го прослави и средното Ванчо Прке. По тој повод, директорот Тихомир Тасев, заедно со професорите Зоран Стојменов и Милорад Атанасов, положија свежо цвеќе пред бистата на нивниот патрон во училишниот двор, како и граначалникот и секретарот на Обштина Виница. Ванчо Прке бил еден од организаторите на Народно-ослободителната борба во Штипско. На 21 мај бил убиен од бугарскиот окупатор. За народен херој е прогласен на 2 август 49 година. Во негова чест, средното училиште во Виница го носи неговото име. Бројните генерации ученици, нивните родители и професорите се гордееле, се гордеат и ќе се гордеат со името и со полно право и голем пиетет го негуваат и се подсетуваат на делото на својот патрон. 21 мај, денот на осамостојувањето на Црвен крст на Македонија, одбележан со разни активности во кои учествуваат и волонтери од Црвениот крст од Кочани. Во тек се и работилниците како дел од ПХВ проектите кои се реализираат онлайн. Преку работилници и други онлайн активности во кои се вклучи Обштинската организација на Црвениот крст од Кочани, беше одбележан 21 мај, денот на осамостојувањето на Црвениот крст на Македонија. Продолжуваат ПХВ онлайн едукациите како дел од ПХВ проектите низ целата држава. На последната работилница, што се одржа на 20 мај, чиј предавач беше Дарко Јорданов, кој повеќе од 20 години работи во Меѓународен комитет на Црвениот крст,
Темата беше основи на меѓународното хуманитарно право. Тоа беше 17-та ПХВ онлайн работилница и во неа учествуваа 100 учесници, волонтери од различни општински организации на Црвениот крст, наставници и заинтересирани учесници. Од присутните кои ја пополниле евалуацијата во форма на анкета преку која ја евалуираа работилницата, 93% се изјаснија дека работилницата е многу корисна, 88% дека е многу интерактивна, 94% се изјаснија дека работилницата е интересна. Сите, односно 100%, би ја препорачале работилницата на своите врсници. Во работилниците учествуваат и волонтери од Обштинската организација на Црвениот крст од Кочани. Почитувани со прогнозата за времето, ги извршуваме и овие вести на канал 8. Ви посакуваме пријатен викенд. Довидување.